Денес околу 30 минути после полноќ во СВР Велес било пријавено дека пред кафе бар Гемиџии во Велес бил нарушен јавниот ред и мир со физичка пресметка помеѓу СК на 19 години и ХК на 21 година, двајцата од село Горно Оризари, Велешко, од една страна, и СП на 18 години и СН на 22 години, двајцата од Велес, од друга страна. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Додека пак изминатите денови повторно бележат две физички пресметки. На 14 јули оваа година, околу 15 часот во СВР Велес било пријавено дека на улица Љубјанска во Велес МП на 25 години и ЈМ на 17 години биле физички нападнати од ИГ на 45 години со уште едно лице. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Истиот датум во 19 часот и 30 минути во полициската станица Неготино било пријавено дека на улица Вељко Влаховиќ се случила физичка пресметка.